Па вие како новинари веќе подолго време ја следите состојбата со случувањата во јавното комунално предпријатие во Кочани водовод, посебно со вршењето на психички терор и омаловажување на членови на БДПР, а особено на притисокот кој што е положен советникот и активниот подпредседател на партијата Аки Акиев. Мобингот кажавме дека е специјален начин на вршење притисок врз вработените, така да во овој случај постои вертикален мобинг од страна на градоначалникот на општината и на директорот на јавното комунално предпријатие врз Аки Акиев како советник во општина Кочани, како субординиран спрема нив. Целта на мобингот од страна на мобирите е веќе постигната. Тој се наоѓа во исклучително тешка здравствена состојба, хоспитализирање во јавната здравствена установа во Кочани, каде што прима терапија. Мислам дека целта од нивна страна е постигната. При вршењето на мобингот се запазени сите 5 фази од мобингот, така што тој денеска се судрува со опасност по неговиот опстанок, не само екзистенцијален, туку и по животот, трпи физички и психички проблеми, а сето тоа е со цел за да тие ја остварат својата стратешка намера, односно неспособните и некадарните кадри на ВМРО ДПМН и локалните власти од ВМРО ДПМН да се задржат на власт. За ваквата ситуација ние ги известивме повеќето од институциите, известивме и повеќе меѓународни институции. Денеска ќе поднесеме пријава до Републичкиот инспекторат, како и до трудовиот инспектор во Кочани. Аз сметам дека и по допрен глас ќе постапи јавното обвинителство. Тука се поставува едно јасно прашање, што би се случило кога ќе се изгуби еден живот поради ваквите притисоци и поради ваквото нечовечко однесување према вработените. Затоа во таа насока стапиме во контакт со повеќето од мои колеги адвокати и со дел од здруженија и фондации кои што ќе се борат по однос на заштита на правата на овие наши членови, посебно по однос на состојбата на советникот Аки Акиев. Кога сме кај здравствената состојба на советникот Аки Акиев, напоменуваме дека поради претрпената физичка и психичка болка која што и денес се уште ја трпи и која што е со зголемен интензитет, а поради извршениот пресинг, односно мобинг од страна на надредените, нели кажат дека сме во контакт со адвокати и со фондации кои што се бават со заштита на правата на граѓаните, ќе се поднесат кривични пријави према сегашниот директор на комуналното предпријатие Антонио Попов и Иван Иванов, како и према градоначалникот на општина Кочани. Сведоци сме дека Македонија во една турбулентна политичка ситуација, повеќето политички субјекти напоменуваат дека можни се избори предвремени се бараат, па едните прифаќаат, другите не. Вие делувате во рамки на владината коалиција. Еве, дали доколку би имало такви избори сте подготвени? Па јас во повеќе наврати на состаноците кои што ги одржувам со претседателите на општинските организации и со членовите на партијата, укажува на фактот дека има најави за одржување на предвремени избори, меѓутоа сето тоа се повеќето парања на опозицијата, за разлика од опозицијата во која што и ние влегуваме како партија, односно во коалицијата со СДСМ, меѓутоа доколку би се одржале предвремени парламентарни избори, јас сметам дека партијата е спремна и тука презеле се што е во наша моќ за да успешно ги изведеме изборите. Па во таа насока прашуваме, еве, неодамна се формираше и друг политички субјект кој, како што беше наведено, ги представува ромите. Како ви се односите? Дали имате соработка? Па се работи за едни појави или феномени кои што се случуваат во последно време. Се работи за движење и за политички партии кои што се формираат во Скопје, кои што прават наводни обиди за обединување на ромската популација во третата изборна единица, онаму каде што ние делуваме. Целта не им е за обединување на ромската заедница или за ромскиот политички блок, целта им е едноставно, јавно и провидна, за да успеат во некои своји лични партиски интереси или заради лекување на некои своји фрустрации, бидејќи се работи за лица кои што профилира скоро низ сите ромски политички партии, да остварат некои своји цели и да реализираат туѓи интереси, а се со цел што повеќе да се разбие ромското политичко ткиво. А со тоа на некој начин да не ослабнат во функционирањето на политичките партии и во реализирањето на потребите и интересите на граѓаните. Вие сте првиот министр, бевте без ресор од овој крај, така да кажеме, и во тоа време се реализира неколку проекти од сегашната ваша моментална политичка, како да кажеме, политички ангажман, така. Да. Колку можете вие да допринесете за да продолжи тој некој тренд што тогаш го започнавте?
За жал позицијата сега која што ја обавувам е далеку од позицијата која што ја работев како министер без ресор. Од тука можностите за моје делување со исти интензитет и во иста насока ми се многу помали. Меѓутоа има во владата советник по ромски прашања кој што ете вака делува во таа насока. И сега дали тоа доволно или не доволно можат тоа да граѓаните да го оценат. Меѓутоа јас тука не застанав. Вршам посети секојдневно скоро во сите општини низ државата, разговарам со општинските власти, предлагам мерки оно што можам и нудам решение за со цел да се подобри состојбата на ромската заедница. Меѓутоа сакам да потенцирам дека состојбата не ми дава толкова голема можност за да работам и за да испорачувам резултати онака како што очекуваат граѓаните. Генерално се реализирале еве како последно прашање сите проекти што тогаш ги започнавте, или имали некој што остана и вака вие, како да кажеме, криво што не се реализирало? Мислам дека додека ми траеше мандатот, она што беше предвидено во програмата на кабинетот беше целосно реализирано, а она што за кое што жалам и што не можев да го завршам е тоа што имав замислени неколку проекти во некаде во 5 општини кај што требаше да бидат изградени згради, 10 катници и со по еден спрат да биде доделен на ромската заедница како најранлива категорија на граѓани. Во тоа не успева затоа што поради непредвидени ситуации од тогашниот председател па и сегашен актуелен председател на партијата за целосна еманципација на ромите, а тогашен пратеник, по негов предлог бев сменет од позицијата министер и ова се работи за кои што жалам и не можев да ги завршам. Благодарам за оваа кратко интервју. Да се надевам дека она што сте го замислиле ќе се оствари во однос на вашето политичко делување.